Театарската група при Националната установа Центра за култура Азо Шопов от Штип по гостуванията во Виница и Делчево вчера вечер се представи со театарската представа «Самоубиство на осамеността» пред публиката и во Македонска Каменица. Драма работена по текстот на украинската писателка Неда Неждана и режија на низиниот сонародник Александар Мирошниченко. Суштината на оваа трагична фарса е содржината на нашиот живот, во кој доминантна е борбата да не останеме сами. Не е важно дали ќе се постигне успех во кариерата или остварување на посакуваната љубов, туку најважно е да не останеме сами, како што вели и самиот Мирошниченко. Оваа представа последнава година најчесто била прикажувана пред украинските љубители на драмата, но и во повеќе од десетина европски држави. Во ова дело има 4 лика, 2 машки и 2 женски. Инаку македонската верзија е толкувана од Пеце Ристески, Ангела Нашкова, Виктор Арев и Марија Минчева, сценограф Владимир Ѓорески Рафик, музика Бошко Симоновски и Маја Кикериткова како креатор на костимите. Целиот овој проект е поддржан од страна на Министерството за култура.